Huawei P Smart 2021 пристигна на македонскиот пазар со квад камера, стилски дизајн и батерија од 5000 милиампер час. Најновиот смартфон на Huawei базиран на App Gallery, Huawei P Smart 2021 веќе е достапен на македонскиот пазар. Со голем дисплеј, модерен изглед, одлична камера и моќна батерија, по прифатлива цена од само 12.999 денари. Со својот 6,67 инчен Full HD дисплеј, новиот паметен телефон на Huawei нуди навистина неограничено искуство. Целокупната висококвалитетна изработка, одличната батерија и камера ги инспирираат корисниците да ги фатат најдрагите моменти, удобност за очите и брзо стартување на игрите. Љубителите на мобилни игри и видео содржини ќе ја ценат големината на екранот од 6,67 инчи и неговата Full HD резолуција од 2400 пута 1800 пиксели. Со грижа за очите, дисплејот на паметниот телефон нуди ефективен филтер против сината светлина, користејќи TÜV Rheinland сертифициран Eye Comfort режим. Во меѓувреме, страничното копче за напојување, кое исто така е сензор за отпечатоци, им овозможува на корисниците брзо и безбедно отклучување на самиот телефон. Непрекинати авантури со 22.5 вати Huawei Supercharge. Денес телефоните се исто така наш личен центар за забава и работа, што значи сериозно и постојано оптеретување на нивниот систем. За да не го изневери својот сопственик, Huawei P Smart 2021 поддржува 22.5 вати Huawei Supercharge технологија. Овозможува толку брзо полнење што ви требаат само 10 минути за 2 часа работа. Самиот капацитет на батеријата е особено импресивен, дури 5000 милиампера на час. Изразете ја својата креативност со 48 мегапиксели Quad AI камера. Камерата и батеријата се две од главните карактеристики на паметните телефони на Huawei во секој опсег на цени, а Huawei P Smart 2021 дури ги надминува очекувањата. Неговата квад задна камера овозможува неверојатни снимки и фотографии. Благодарение на 48 мегапиксели и една половина инчен сензор што помага во одржување ниско ниво на шум и поквалитетни фотографии. Huawei P Smart 2021 е одличен избор за ноќно фотографирање. Поради неговата висока чувствителност и вградена технологија со вештачка интелигенција, паметниот телефон е во состојба да прави јасни фотографии со помалку шум, дури и во екстремно темни услови. Селфињата станаа составен дел од нашето самоизразување и спомени на пријатно време во добро друштво. Така што кај Huawei P Smart 2021 се посветува посебно внимание на предната камера. Камерата има 8 мегапиксели и поддржува интелигентна функција за разубавување, така што селфињата се совршени за споделување во моментот откако ќе се направат. Ултра широкиот агол на камерата има поле од 120 степена, за да не пропушти ништо и никој од кадарот на групно селфи или пејзажни фотографии. Меморија за многу спомени. Huawei P Smart 2021 е опремен со 128 гигабајти внатрешна меморија и нуди можност за дополнителни 512 гигабајти со надворешна картичка. Со осумјадрениот чипсет и најновата верзија на EMUI 10.1, Huawei P Smart 2021 има одлики за едноставна употреба, за да си го олесниме секојдневието. Huawei P Smart 2021 се базира на App Gallery, официјалната платформа за апликации за уредите на Huawei. App Gallery нуди 18 категории на апликации кои ги покриваат сите потреби на корисниците, од забава до образование и деловно работење. За да го скрати и поедностави процесот на пребарување и преземање апликации, Huawei сега нуди и Petal Search. Новата алатка за пребарување е еден од трите начини на кои корисниците на Huawei можат да најдат и преземаат апликации на нивните уреди со ХМС. Заедно со App Gallery и Phone Clone, покрај тоа Petal Search е развиен во партнерство со глобални и европски search енџини, лидери како Qwant и Яндекс, со цел да се постигнат и највисоките стандарди на пазарот. Сето ова за да ви овозможи иновативен, различен и безбеден метод на пребарување. Цена и достапност. Huawei P Smart 2021 доаѓа во три бои: Crush Green, Blush Gold и Midnight Black. На македонскиот пазар е достапен во продажните салони на Нептун, Техномаркет, Сетек и Анхоч по препорачана цена од 12.999 денари, додека кај двата телекомуникациски оператори се очекува да пристигне во ноември.